Најнеопходните лекови и извесни количини храна добија жителите на неколку маала од селото Полаки на Осоговските планини. Им ги однесоа членовите на Планинарското спортско друштво Осогово од Кочани, кои самоиницијативно организираа хуманитарна акција за собирање донации. Според претседателот на друштвото Тошо Антов, снегот, калта и лошите временски услови го отежнувале пристапот до куќите, поради што местното население било одсечено од цивилизацијата. Планинарите викендов пропешачиле околу 25 километри и посетиле десетина домакинства со стари лица над 70 годишна возраст, на кои им ги однеле лекарствата, за да можат полесно да ги преживеат зимските услови. Во акцијата се вклучиле десетина планинари, кои поради отежнатите услови за пешачење, како и ограниченоста на тежината што можел да ја носи секој од нив, доставиле лекови и храна со подолга трајност. На апелот за собирање помош се пријавиле поголем број фирми и поединци од Кочани, како и од другите градови во Македонија. Во следната акција, кочанските планинари ќе пешачат до неколку маала од селото Небојани, кое е едно од најоддалечените од градот. Планинските села во Осоговијата се од разбиен тип, зафаќаат поголема територија и во зимски услови тешко се стигнува со возила.